Не и се потребни предвремени избори, без разлика на јаловите, без аргументирани барања на опозицијата, според мене, да се потрудат да го спречат тоа што веќе се случува и ќе се заокружи во случувањето, а тоа е да се стави ред во правната држава, да економијата да ги даде своите резултати, конечно нашата земја да истера еден цел мандат, да заокружи политики, да исполни ветувања политиката према граѓаните, да се направи убав пресек, па после тоа да се оди на избори. Навистина, како политичка партија и политичка гарнитура, донесовме сериозни храбри одлуки. Искрено верувајќи дека тие одлуки на крајот на денот значат економски стандард, значат нормална земја. Веруваме дека после политичките големи одлуки се случуваат интеграциите кои што носат економија, кои што носат доверба на институциите, стабилизација на државата од секој можен аспект и на крајот благодет и економски стандард за граѓаните. Јас сум свесен дека граѓаните можеби су уморни од одржување на било какви избори, дали се тоа парламентарни или претседателски или локални, но истовремено целокупната реалност што денеска се случува во Република Македонија наметнуваат императив да се случат такви предвремени парламентарни избори, бидејќи тоа е единствениот начин да видиме дали навистина блескаме, како што вели премиерот Зоран Заев, или пак работите се сосема спротивни и се антипод на блескаме, а тоа е класична мизерија која што денеска е реалност во Република Македонија и граѓаните ја живеат таа мизерија. Така што јас мислам дека веднаш после одлуката на Европскиот совет дали Македонија ќе ги отпочне или нема да ги отпочне преговорите со Европската унија, се надевам дека ќе ги отпочнеме, можеме да формираме техничка влада и веднаш потоа таму некаде март месец да одржиме едни предвремени парламентарни избори и да провериме дали тоа што опозицијата го говори е така или па тоа што го говори премиерот дека блескаме е вистината.